Во организација на Сублименти Хулк, специјална продавница за сублименти во исхраната на организмот, во саботата се организираше бесплатен преглед на организмот. Бесплатниот преглед за Кочанчани е нешто ново и пробуди голем интерес кај граѓаните. На прегледот беа прегледани повеќе од 50 граѓани, меѓу кои професионални спортисти и други. Проведен од специјален апарат за мерење на витаминско-минерална состојба на организмот, кардиоваскуларниот систем, состојбата на мозокот и нервите, состојбата на коските и ризик факторот за појава на остеопороза. И ваквата иницијатива, и ваквиот начин на проверка на човечкиот организам наидува на позитивни реакции, еве и кај мене, како граѓанин на градот Кочани. Денес ќе направиме проверка на кардиоваскуларниот систем и на нервниот систем, кој што знаеме дека многу од младите луѓе страдаат од, во поново време и младите луѓе страдаат од мозочни удари и мислам дека секој треба да си направи ваква проверка на неговиот нервен систем. И исто знаеме дека во поново време се појавува, иако, нели, е стара болест остеопорозата на коските. Благодарение на суплементи Хулк, јас како професионален спортист кој се бави веќе 14 години со карате, сакам да кажам дека ваква продавница во овој град ни недостасуваше веќе неколку години и благодарение на суплементи Хулк, благодарение на нивните добри протеини кои се неопходни за еден спортист што се бави професионално, па и рекреативно, кој мора да ги прима за да постигне некој добар и врвен резултат. Од Сублименти Хулк истакнаа дека ќе продолжат со вакви организирани бесплатни прегледи и најавуваа дека на 7 мај ќе има презентација на сублименти и нивна дегустација, како и отворен тренинг натпревар во дигање тегови. Вистинска сензација на промоцијата ќе биде обидот на Драган Стојменов да постави нов рекорд во кетбел. На овој спектакл се очекува и присуство на врвни спортисти од Македонија.